Амбасадорот на Турција во Република Македонија Ѓурол Сокменсур го посети Универзитетот Гоце Делчев. Посетата се однесуваше за интересот на турските студенти во Штип, со оглед на тоа што на УГД најголем дел од странските студенти доаѓаат од Турција. Знаете дека од Република Турција имаме доста странски студенти. Оваа година се некаде околу 100. 100 студенти кои што ќе го изучуваат македонскиот јазик во текот на оваа и наредната година. Наше задоволство е дека таа соработка тече мошне добро. Ние имаме соработка и со универзитети во Република Турција, пет-шест универзитети кои што веќе неколку години таа соработка се одвива, размена на наставници пред се. Па мислам дека во моментот има еден наставник од Република Турција кој што е на студиската програма за турски јазик. Амбасадорот на Турција исто така изрази задоволство од досегашната соработка со Универзитетот Гоце Делчев и од приемот на турските студенти во Штип. Tabii bugün İŞTİB'e gerçekten Ние сме во контакти со нашите студенти, така да посета, освен со ректорот, ќе имаме поклонувањето на книги за Универзитетската библиотека од страна на Турскиот културен центар Јунус Емре. Ќе имаме средба и со турските студенти кои што студираат овде на Гоце Делчев универзитетот. Со почитуваниот ректор имавме многу една корисна средба за степенот на образованието, меѓутоа и за наредните идни предвидени проекти и можната соработка на тоа поле помеѓу нас и Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Амбасадорот се сретна и со деканот на Филолошкиот факултет при УГД, професор доктор Виолета Димова, со која беа разменети искуства и информации за студентите од Турција. Амбасадорот преку Културниот центар Јунус Емре во Скопје на Кампус 4 подарија и неколку наслови на книги што би им биле од корист на студентите.